10 ноември 2018 година. Рано изутринава, некаде околу 6-7 часот, температурите измерени најниски беа во Берово -4, -5 степени, -1 во Битола, 0 степени во Тетово, а останатите се движеа утрински температури до кај 8 степени. Во текот на денешниот ден, околу 13-14 часот, максималната температура највисока беше измерена во Гевгелија, +20 степени. Вакво слично време, со утрински магли и негативни температури -3, -4 степени ќе биде и во текот на утрешниот ден недела, максималната до кај 21 степен. Што се однесува за наредните два дена, понеделник и вторник, максималната може да достигне до кај 21, 22 степени. А во текот на следната недела, односно од кај среда, значи средината на неделата, максималните температури ќе опаднат и ќе се движат некаде околу 10, 11, 12, 13, до кај 14 степени. Тоа ќе биде како резултат на ветерот што ќе се појави од северен правец и ќе биде засилен. Значи, се очекува пад на температурите. Толку од Метео Велес. Следете не и понатаму. Метео Велес. Велес. Велес.